Добар ден, драги првачиња. Добре дојдов во е-училница. На часот по македонски јазик. Јас сум оделенски наставник Билјана Наумовска во прво одделение во Основното општинско училиште Гоце Делчев, село Јабланица, во градот Струга. Директор Спасоја Батковски. Што ќе учиме денес? На денешниот час ќе учиме „Слушај и откри кој што работи“. Што треба да научите? Или кои цели треба да ги постигнете? Учениците треба да се ослободат од чувство на страв, напнатост и несигурност во разговор. Треба да се оспособат да размислуваат, откриваат, поврзуваат. Ајде да видиме што сакам да бидам кога ќе пораснам. Некој сака да биде лекар за да ги лекува луѓето. Некој од вас, дечиња, сака да биде фризер, да ги средува и разубавува. Друг сака да биде фудбалер. Трет сака да биде манекен и разни други професии, како што се наставник, мајстор, библиотекар, месар, пилот. Значи, сите вие имате желба што сакате да бидете кога ќе пораснете. Сакате да работите разно-разни професии. Ова мислење секако од ден на ден вас ви се менува. Еден ден сакате да бидете едно, другиот ден друго, или можеби и во текот на денот вие си одбирате разно-разни професии. И понекогаш си играте, на пример, продавачка, учителка, касиер, фармер, значи, си правите игри и самите ги се внесувате во овие улоги. Што се тоа професии? Професии се занимања кои што ги работат луѓето. Слушнете внимателно, треба да погодите кој што работи. Каков ручек подготвив денес? Со предјадење супа од домати. Прсти да си излижеш. Што мислите, што сум јас? Куварка. Точно така. Куварката готви превкусни јадења. Ајде, повелете здрава храна, кромит, домат, пиперка, брокула, јагоди. Гледаме на сликата, каде што овој чичко продава, дава фискални сметки, а госпоѓата пазарува, односно купила. Што си купила таа? Си купила разно-разни производи. Која е неговата професија? Продавач. Имаме, значи, продавач на обувки, продавач на облека, продавач на прехрамбени производи и многу други работи. Поправам машини, бојлери, инсталирам струја. Јас сум? Што мислите, кој е овај чичко? Електричар. Работам во ресторан, ве поздравувам пријатно секогаш, повелете ви кажувам. Кој сум јас? Келнер. На сликата гледаме келнер кој што работи во хотел или во ресторан и секогаш ни носи нешто кога ние ќе порачаме за јадење или за пиење. Носам пошта, пликови, одам од врата на врата. Кој сум јас? Инкасатор. Не, не е инкасатор. Поштар. Да. Оваа професија е поштар. Имам дрес, топка, шутирам на гол и многу публика што навива за мене. Кој сум јас? Фудбалер. Сигурно, дечиња, многу од вас сакаат да бидат фудбалери, да играат за некој тим и многу луѓе да навиваат за вас. Ме гледате на телевизија, собирам, читам новини, презентирам разно-разно настани. Што мислите, кој сум јас? Новинарка. Правам фустани, капучиња, имам метро, платно, машина за шиење. Јас сум кројач. Не, не е кројач, туку шивач. Имам многу алати. Возам трактор, орам, садам, сеам, жнеам. Кој сум јас? Сточар. Не, не е сточар. Риболовец. Не е риболовец, туку е земјоделец. Овај чичко е земјоделец. Работи на нива. Возам луѓе, ги носам на работа. Тие ми плаќаат за тоа. Што сум јас? Возач. Сигурно сте имате возено со такси, со комбе, со автобус. Чичкото кој што управува со тоа возило се вика возач. Кога сте болни, имате температура, отечено грло, ве боли стомаче, јас ве лечам, дечиња. Која сум јас? Докторка. Токму така. Докторката е облечена со бел мантил и има слушалки околу неа и нешто си запишува. Кај неа одиме кога сме болни? Што гледаме на оваа слика? На оваа слика гледаме човек кој што држи вила во раката и има коза, крава, магаре и прасе. Работи со животните и одгледува растенија. Кој е овој човек? Фармер. Токму така, фармер е овој човек. Што гледаме овдека? Исто еден човек кој што има алати во раката, полна кутија со алати, светилка, поправа некој автомобил. Тоа е автомеханичар. Се грижи за автомобилите. Што гледаме на оваа слика? Гледаме две девојчиња кои што креваат рака. Овдека имаме училишна табла. Можете ли да погодите која е оваа професија? Учителка. Токму така. Учителката се грижи за образованието и воспитанието на децата. Сигурно одма ќе погодите според сликата дека ова е чичко полицаец. Тој се грижи за безбедноста во градот, го регулира сообраќајот во градот. А на што ви личи овој чичко? Во раката има што? Чекан, има коса, наочари. Овај чичко се вика судија. Тој се грижи за правдата во државата. Дечиња, вие сами ќе си одберете некоја професија. Можете да нацртате, можете да се облечите, маскирате за некоја, да се сликате. Можете да си играте некоја игра и да бидите доктор, наставник, можете да бидите фудбалер, можете да бидете флизер, што сакате, тоа можете да бидете. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме на некој нареден час од нашата е-училница.